Дали пред локалните избори се планира реконструкција на владата? Не. Отсечно не од премиерот по теоретската можност за реконструкција на владата во пресрет на локалните избори која ја отвори вицепремиерот Меджити. Ќе видиме тоа. Не исклучувате можност? Мислам, теоретски да, ќе видиме, мислам. И Меджити и Мицковски тврдат дека коалицијата функционира одлично, а вицепремиерот вели дека добра атмосфера има и во Вреди, каде се готви заеднички настап на изборите како една партија. Единствен проблем е Таравари, кој според Меджити седи на две столчиња. Значи, сите други, значи, немаме дилеми, единствениот кој што има дилеми и кој што гледа како можна опција соработка и со Демократската унија за интеграција е господинот Таравари, значи, за тоа него ќе го прашате, но мислам дека Влен ги доби гласовите, 107.000 гласови, како Влен и како антипод и предводник на промените во албанскиот кампус. Така да, никој друг нема дилеми, освен Таравари, и ќе го, мислам, он треба да расчисти со дилемите, но и Влен и соработка со ДУИ мислам дека е неприродно. Со ДУИ не сум преговарал, демантираше Таравари, кој денеска почна и да брои пратеници. Ние до сега не сме имале понуда од Влен за да бидеме една партија. Ако имаме, тоа ќе го разгледаме, не брзаме. Меѓутоа, и ако евентуално тие веќе одлучиле заедно да бидат, името им го даваме, нека го задржат Влен. Ние ќе останеме, имаме пет пратеници како Алијанса за Албанците, ќе продолжиме со наша пратеничка група. Ние сме подготвени да разговараме со сите, пред се со Влен, бидејќи до денес, до сега сме дел од Влен. Ако не одлучат тие четири без нас да одат, и тоа е прифатливо за нас, така да позитивно ја гледам идејата да се спојат тие четири заедно. И Таравари, како и премиерот, ја отфрли можноста за реконструкција во владиниот кабинет пред изборите, исто како што вчера тоа го стори и Знам. Димитриевски на социјалните мрежи порача дека со ВМРО-ДПМНЕ нема разговори за трампа на ресори, додавајќи дека неговата партија ќе има свој кандидат за градоначалник на Куманово. Александар Спасовски, Сител телевизија.